За старената водоводна мрежа и честите дефекти на истата со препумпните станици беа причината за слабиот притисок и прекинот на водоснабдувањето во Дојран, зашто изминативе денови реагираа жителите и собствениците на викендици во ова туристичко место. Проблемот веќе е надминат и сите корисници веќе имаат вода за пиење. Велат од општината кои во последните десетина дена санира најмалку 5 дефекта на мрежата и инсталирани нови препумпни станици за доторна вода во горните делови на ова место. Меѓутоа со огромни напори направивме, освен што се набавени огромен број на пумпи за препумпување на препумпните станици, освен тоа што е активирана веќе некои активирани се некои мрежи, водоводни мрежи, кои што не беа во функција веќе 7 до 8 години, сега се ставени во функција, така што добиваме дополнителна количина на вода и заклучно со вчерашните часови проблемот е целосно решен. Во моментов Дојран со вода се снабдува од 4 бушотини со капацитетот околу 60 литри во секунда. За градоначалникот на Дојран, Ангов, најдобро решение ќе биде приклучување нова туристичко место на хидросистемот Гјавото, зашто веќе имаат изработено и проекти. Она што ќе биде клучно решение за овој проблем е реализацијата на еден од проектите кој што беше и предходно споменувана, дополнителна количина на вода од самиот хидросистем Гјавото, кој што испумпува вода за полнење на езерото. Истата вода е со одличен квалитет, така што имаме и готов проект. Проектот е некаде околу 400-500 000, така што ќе се бара со помош дали од државата, дали преку Министерство за животна средина, преку транспорт и врски или одредени други фондови од Европска Унија. Истиот е од клучно значење за решавање на тие проблеми за години и години напред. Проблемот со водоснабдувањето во овој туристички центар траеше повеќе од 2 недели. Жителите на Стари Нов Дојран, како и собствениците на викендици во ова туристичко место, изминатиот период постојано реагираа на слаб притисок, но и немање вода во горните делови. Побара во пресрет на новата туристичка сезона локалните власти да го решат проблемот. Во Дојран пред неколку месеци не успе референдумското изјаснување водоводот и канализацијата во ова туристичко место да биде дадено по пат на јавно-приватно партнерство.